Во Економски лидер разговараме со Васко Ефтов, директор на телевизија Алфа, долгогодишен новинар, автор на култната емисија Во центар. Во Алфа веќе можеме да ги погледнеме резултатите, тука околу нас. Ова интервју го правиме во вашата телевизија, но некако на гледачите им фали вашата емисија. Кога почнува Во центар повторно и што ќе гледаме во наредната сезона? Идната недела, значи, ќе почнеме, денес е 7-ми, значи некаде на 14 октомври ќе почне новата сезона Во центар, ќе има 40 емисии и здравје Боже, кога ќе почнеме октомври, завршуваме некаде почетокот на јули. Вообичаено е крајот на септември, почетокот на октомври, како што велам јас, после сезоната на зимници, тогаш почнуваме со емисијата Во центар. Ова година сезоната на зимници се погоди и се поклопи со денот на референдумот, така што работев на денот на референдумот, имавме една емисија или една моја анализа во рамки на референдумската вечер. После ова интервју ќе ја репризираме или ќе ја пуштиме таа секвенција или тоа интервју или таа моја анализа, така што вечера ќе може да погледат некаде 50-60 минути две интервјуа со мене, а веќе од наредната недела ќе си оди емисијата Во центар. Може ли да очекуваме малку пат на вашата емисија, пошто вие сте сега ангажирани, ова е сериозен предизвик кој го завземавте, нели, да водите ваква телевизија, да ја кренете од нула. Нема да трпи? Не. Емисијата Во центар е нешто што го има обележено мојот живот и можеби сум спремен да правам компромиси во однос на сите прашања во животот, посебно професионалното, ама во однос на емисијата Во центар не. Емисијата Во центар ќе биде или 110% подобра или добра, или нема да биде. Значи, или ќе биде подобра од лани, или нема да ја снимам. А бидејќи не планирам да престанам со снимање, ќе треба да биде подобра од лани. Да почнеме од најважното, прашањето кое ги тишти сите. Може ли да очекуваме предвремени парламентарни избори? Против, јас очекував дека во вторникот или во средата Заев ќе распише предвремени избори. И реално сум изненаден дека Заев не распише предвремени избори во вторникот или во средата. Мислите се плаши? Не знам дали се плаши, меѓутоа, ако вие анализирате политичката кариера на Заев, он има две пресвртни точки, тоа е 2011 година и 2013 година. 2011 година тој е убедливо поразен како носител на листа во четврта изборна единица и поднесува оставка на функцијата потпретседател во СДСМ, после се премислува и се враќа. Продолжува да биде дел од тогашниот тим на Бранко Црвенковски и кога беа оние избори внатрешни во СДСМ, тоа е 2013 година, во еден момент Зоран Заев се повлекува од трката за претседател на СДСМ, најавува повлекување, оди Радмила Шекеринска во Струмица, го убедува и потоа се враќа во трката и победува на изборите во рамки на СДСМ. Што значи дека Зоран Заев во такви критични моменти знае да покаже одредена малодушност и подоцна да ја скрие таа малодушност, прави одредени храбри чекори. Сите кои ја гледа референдумската вечер, а и после референдумската вечер, може да приметат одредена малодушност во погледот, во гримасите, во гестикулациите, во политичкиот речник на Зоран Заев. И кога Зоран Заев ќе се почувствува дека луѓето веќе разбира дека покажува малодушност, прави одредени, ајде да речеме, храбри чекори. Таков оди од екстрем во екстрем. Оди од екстрем во екстрем. Јас очекував дека ќе распише предвремени избори, значи нешто се случи поради кој тој не ги распише предвремените избори, значи некој го има него разубедено. Нашиот портал беше избрифиран од високи функционери на СДСМ дека на референдумската вечер господинот Заев во даден момент на своите соработници им кажал дека поднесува оставка од својата функција, дека сака да поднесе оставка. Дел од јавноста во Македонија ова го прокоментира како, условно кажано, шпекулација. Можно ли е да е вистина? Јас ги немам тие информации. Меѓутоа, знаете, кога немате информации, би било глупо да отфрлите или, не знам, да прифатите дел од информации. Според тоа што ги имам како информации, значи, врвот на СДСМ, освен што има, нели, закупено простор во хотелот Александар Палас, има и закупено салата Борис Трајковски, може точно, може не е точно, кај што после референдумската вечера, мислам дека и други ден, имаат состаноци на највисокото раководство, тоа значи дека самото претседателство, пратениците, градоначалниците, коалиционите партнери, така натаму и така натаму. Мислам дека тука Зоран Заев нема поднесено оставка, туку има најавено дека има чистки во партијата. Ова е тежок пораз на СДСМ, они очекува многу поголема бројка, они реално беа изненадени од таа бројка, од ниската бројка на излезени гласачи и ниската бројка на доверба која им беше дадена. Реално, колку македонци гласаа според вашите анализи? Зборуваме за етнички македонци. За етнички македонци. Ако е бројката 660.000, ако тука ставиме Турци, ако ставиме Роми, нели, Ние само Албанците ги броиме, и ако ги ставиме Албанците, тогаш таа бројка не би можела да биде повеќе од некои 300 илјади, 300, 300 и нешто илјади. Ако одиме во некои екстремни мерења, дури може да падне под 300 илјади, меѓутоа тоа е таа некоја бројка. Па тоа е најслабната бројка која СДСМ било кога во нивната историја на постоење ја извадиле. Радмила Шекерински има многу поголем капацитет за слаби бројки. Она имала околу 220 илјади. Најслаби бројки има Љубомир Фрчковски, околу 205, 210 илјади на претседателските избори 2009 година. Така што СДСМ, Радмила Шекерински и Владо Бучковски имал 240 илјади. Тоа се трите најлоши резултати во историјата на СДСМ. СДСМ отприлика веќе можеме да видиме како функционира и како ќе постапи, но што е со ВМРО-ДПМНЕ? Тие одлучија на пред референдумот да играат ниту риба, ниту девојка, да им дозволат на сите нивни членови и симпатизери сами да одлучат како ќе постапат, но на денот на референдумот највисоките функционери на оваа политичка партија одлучија да не излезат на гласање. Потоа ВМРО-ДПМНЕ во периодот после тоа настапува прилично триумфално кога се однесува за овој референдум. Дали ВМРО-ДПМНЕ беше главниот инспиратор на овој слаб резултат, или ВМРО-ДПМНЕ само насети дека ќе се случи оваа мала излезност и се возеше на бранот кој беше создаден од македонскиот народ, а не од ВМРО-ДПМНЕ? Тоа е веќе секундарно прашање. Секоја политичка партија го слуша гласот на народот и функционира врз база на тоа што народот им го испраќа како пораки. Вие треба да видите, што ја знам, самоубиствена партија која не го слуша гласот на народот, бидејќи суштината на политиката е вие да го слушате народот, да пробате да го артикулирате мислењето на народот и да пробате да спечалите на тоа мислење на народот. Значи, малку само ќе ве дополнам. Значи, два дена после референдумската вечер ВМРО-ДПМНЕ има седници на извршниот комитет и седници на централниот комитет. Мислам дека така се викаат нивните највисоки партиски тела. И една од одлуките е разрешување на помошникот организационен секретар, господинот Богоевски. Пеце Богоевски, кој повикуваше на гласање на референдумот и повикуваше гласање против прашањето што беше поставено на референдумот. Тоа значи дека ВМРО-ДПМНЕ се подготвува за предвремени избори и тоа значи дека на тие предвремени избори ВМРО-ДПМНЕ ќе води ултранационалистичка кампања. Бидејќи зошто вие би го исклучиле Богоевски од врвот на партиското раководство, ако не сте спремни да водите ултранационалистичка кампања? И тука, нели, доаѓаме до прашањето зошто ВМРО би водела ултранационалистичка кампања? За да победи, веројатно. Па да победи или да оневозможи да се формира двотретинско мнозинство од страна на СДСМ. СДСМ може да формира двотретинско мнозинство во парламентот, тоа е едната приказна, и втората приказна се обиде да формира двотретинско мнозинство на некои предвремени парламентарни избори. Ако имаме 120 мандати, ако СДСМ оди во коалиција со ДУИ, тогаш тие би можеле да добијат евентуално еден мандат во диаспората, меѓутоа да има еден мандат во диаспората, станува 121 пратеник, тогаш веќе мнозинството двотретинско не е 80, туку 81. Значи, ние ќе ги анализираме во интервју кратко двете можности, СДСМ да оди сам на избори и СДСМ да оди на избори во коалиција со партијата ДУИ и со останатите партии, нели, во тој блок за Европска Македонија. Алијанса на Албанците веќе тоа го одби. Го одби, прогласи дека е неуспешен референдумот. Партијата на Билал Касами е во одредени комуникации и контакти со партијата Алијансата на Албанците. Има навестување дека Зијадин Села и Билал Касами би можеле заеднички да одат на предвремени парламентарни избори. Во најлошите математики за Зијадин Села и за Билал Касами тие би освоиле некаде 6 до 7 пратеници, значи, освен во услови на екстремно лажирање, екстремно фалсификување. Значи, говориме за некое разумно фалсификување на изборите, значи, Зијадин Села и Билал Касами би тежеле некаде околу 7 пратеници, тоа значи дека од 120 паѓаме на 113 пратеници. Тогаш вие, за да можете да имате двотретинско мнозинство, односно да имате 80 пратеници, треба ВМРО да го сведете на 33 пратеници. Во сегашна конјуктура, со ваква излезност или неизлезност на референдумот, со вакви резултати на референдумот, тоа треба да биде тешка касапана за ВМРО да го сведете на 33 пратеници. Што значи дека СДСМ и може да излезе во коалиција со ДУИ, заеднички, со одредена предизборна коалиција на предвремени парламентарни избори, меѓутоа тоа ќе биде лебедова песна на СДСМ. Знаете, има една птица во наводници самоубица во Австралија, по неа е снимена серијата „Птиците умираат пејќи“. И она во нагон на самоубиствен некој инстинкт се набодува на трнче Ја пее најубавата песма, еднаш пропеува во својот живот. Ја пее најубавата песма, бидејќи еднаш пропеува. Тоа велат тие што слушале, е некоја божествена мелодија и умира. Која е божествената мелодија на Зоран Заев и СДСМ? Коалиција со ДУИ. Коалиција со ДУИ. Тоа е стравична работа. ДУИ ќе се плаши од една работа, тоа е да не се претопи во СДСМ, бидејќи ДУИ едва и со Тиранската платформа се измахна и успеа да се спаси од тој квантум на гласови 2016 година кој СДСМ им го зема и им влезе во нивниот политички терен. Значи, тоа е клучната опасност за ДУИ, да не се стопи со СДСМ, и ДУИ ќе направи све да не се стопи со СДСМ. Тоа значи дека таа предизборна коалиција ќе расправа за тирански платформи, за двојазичност, за влез на Македонија во ЕУ и во НАТО, ќе расправа за се и сешто. И Зоран Заев веројатно ќе биде ко птиците умираат пејќи. Можеби ќе може да победи, но тоа ќе биде последната политичка песма на Зоран Заев, метафорички кажано, нели, да не разберат гледачите дека кажуваме нешто што, ова е класично метафорички кажано. Но, господин Ефтов, свативме дека меѓународната заедница не беше баш толку пријатно изненадена од бојкотот на ВМРО ДПМНЕ. Беше непријатно изненадена. Следува еден чуден период во кој гледаме дека се почесто партијата на Меркел, да речеме, даде изјава дека пратениците на ВМРО ДПМНЕ во собрание треба да го поддржат овој договор. Дали е можно да очекуваме меѓународна изолација на ВМРО ДПМНЕ поради оваа која вие ја нарекувате националистичка реторика која тие ќе ја донесат на наредните избори? Тука е она што, нели, јавноста е прилично заинтересирана. Дали ВМРО ДПМНЕ било кога повторно може да се врати во преградките на меѓународната заедница? Значи, господета Меркел дојде во Македонија и имаше резултат на изборите 660.000 гласови. Ајде да го анализираме тој факт. Значи, вие носите најмоќната жена или најмоќната политичка фигура во Европа да дојде на референдумот во Република Македонија, да агитира на референдумот во Република Македонија и на тој референдум да има 660 или 666.000 гласови. Ова не е понижување за Зоран Заев. Зоран Заев е понижен на референдумот, меѓутоа ова е стравично понижување за целата меѓународна заедница, знаете. И тоа понижување таа можеби нема да може да им го прости на ВМРО ДПМНЕ, но многу, многу, многу повеќе нема да може да им го прости на Зоран Заев и на својата дипломатска структура во рамки на Република Македонија. Видите, ако вие најмоќната жена во Европа ја донесете во Македонија, тоа значи дека вие неа и гарантирате дека референдумот ќе биде успешен. Бидејќи референдумот е неуспешен, тоа значи дека Ангела Меркел добила погрешни проценки, добила погрешни анализи и добила погрешно убедување од Република Македонија. Тие погрешни проценки, анализи и убедувања може да ги даде или амбасадата на Сојузна Република Германија во Македонија, или да ги даде владата на Република Македонија. Но кој да ги има дадено? Некој има излажана Ангела Меркел. И има излажано целата таа меѓународна структура која дојде во Република Македонија, го има излажано и потпретседателот на Соединетите Американски Држави, господинот Пенс. Сите тие дојдоа во Република Македонија. Тие не дојдоа во Република Македонија да бидат понижени, тие дојдоа во Република Македонија да бидат победници. Значи, некој нив им гарантираше дека излезноста ќе биде 50 плюс 1, дека референдумот ќе биде успешен, и тоа не се случува, господине Злата. Видите, сега има две можности. Значи, ако ги тргнеме ВМРО и СДСМ на страна, меѓународната заедница да влезе во менување на своите амбасадори и тоа да е долг и тежок политички процес, и тоа да бара едни силни политички коалицирања, дали во Германија, дали во Америка, дали во некои други моќни држави, или да пратат специјални претставници во Република Македонија. Ние имавме во две ситуации. Гувернери. Па, ние имавме две такви ситуации. Едната е 2001 година, кога американците пратија свој специјален претставник, тој е господинот Пердју, во присуство на амбасадорот, мислам дека беше господинот Тајник, и пратија французите. Исто име германци, тој беше господинот Јерхајф, кој беше претходно амбасадор, последен амбасадор на Германија при распадот на СФР Југославија, тој беше како претставник на НАТО. Значи, 2001 година, трите најмоќни држави во Европа и во светот пратија свои специјални претставници: Франција, Германија и Велика Британија, ако не се лажам, кога Никола Груевски одбива после две пролонгирања на парламентарните избори 2016 година и рече дека ќе го продолжи мандатот до крајот. Имаше некој. Имаше специјален претставник, мислам дека беше амбасадорот од Австрија, германскиот амбасадор од Австрија, ако не се лажам. И тогаш беше убеден Никола Груевски да излезе на изборите на 11 декември 2016 година. Јас очекувам дека странците сега ќе пратат свои специјални претставници во Република Македонија, кои ќе се обидат да излезат од целиот овој срам кој им го наметна Зоран Заев. Небитен е Зоран Заев. Треба срамот на меѓународната заедница да биде тука архивиран и да биде исчистен. За да го покрие меѓународната заедница својот срам, Ќе му даде ли на Зоран Заев можеби одврзани раце да направи една касапана, како што вие рековте, на тие наредни избори кои ќе дојдат, и на таков начин, со еден брутален фалсификат, кој во голема мера го видовме и на овој референдум, да успее да освои 81 пратеник? На овој референдум немаше касапана од утринските часови, тоа се случи дури после 16, 17 часот вечерта. 15, 16, 17 часот вечерта. Така да овие избори и не може да се дефинираат без разлика ВМРО што вика дека е тешка касапана, ВМРО прави влез во следните парламентарни предвремени или претседателски избори. Тоа им е џокерот кој го вадат. Тоа е џокерот кој го вадат, веројатно се фатени во одредени средини, како што е Сарај, Кондово и така натаму, и така натаму. Ако има предвремени избори, полнењето на кутиите ќе биде дозволено во 8 сат на сабајле. Нема да се чека 13 или 14 или 15 часот. И како може ова да се спречи? Па видите, се ќе одат на две варијанти. Едната варијанта е две третини во парламент и специјалните претставници веројатно прво ќе се обидат да направат да има две третини во парламент, и затоа е ова веројатно пролонгирање. Јас очекував, нели, велам, вторник, среда, Зоран Заев да ги најавеше тие предвремени, да ги распишеше тие предвремени избори, и втората варијанта е да се оди на предвремени избори. Тие предвремени избори ќе бидат лебедова песма на Зоран Заев. Тоа подоцна влагаме во една политичка разврска, кај што ќе имаме серија на избори, претседателски избори, па нови предвремени избори и доаѓање на ВМРО-ДПМНЕ на власт. Доколку ВМРО-ДПМНЕ на овие избори успее да не дозволи, нели, да има 81 пратеник, или пак да се случи некоја чудна математика и на крај да успее да формира влада. Каква ќе биде тогаш судбината на Преспанскиот договор, но и на целиов овој процес кој ние го гледаме сега практично неговиот финиш, ако анализираме, ова веројатно е почнато негде од 2015 со почетокот на тие бомби. Преспански процес више не постои. Од неделата, од минатата недела, од 22 часот или 23 часот, кога веќе ги имавме видено резултатите, веќе не постои Преспански процес. Може да постои Преспански процес 2, кој е надградба на тој Преспански процес, но тој процес не постои. Значи, ние имаме мртовец и неговите роднини не сакаат да признаат дека тој умрел. Тука веќе се небитни СДСМ и ВМРО. Реално да збориме. Тука е битен македонскиот народ. Значи, македонскиот народ покажа одредена зрелост, која покажува секоја своја историска фаза. И тоа веќе не е случајност кај македонскиот народ. Секој, значи, македонскиот народ, значи, нели, сите веле, тој е мал, никаков народ, народ кој нема државотворен капацитет. Во неделата вечер или во текот на неделата, на 29 септември, се покажа дека македонскиот народ, односно 30 септември, се покажа дека македонскиот народ е исклучително државотворен народ. И македонскиот народ покажа дека си сака својата Република Македонија. Ја спаси без да направи ништо, седејќи дома. Ја спаси длабоко размислувајќи за иднината на Република Македонија. И ако дозволите малку да се нашалиме, ако дозволите малку да се нашалиме, македонскиот народ е единствен народ во светот кој сега може да се фали дека им има кажано не и дека под понижувачки услови не сакал да влезе 48-ма, 49-та година во Варшавскиот пакт со Русија, а не сакал 2018 година под понижувачки услови да влезе во НАТО пактот. Значи, македонскиот народ им има кажано големо не на двете најмоќни воени структури во светот. Можеби се точни оние антикомански приказни од времето на ВМРО-ДПМНЕ. Не знам. Меѓутоа има една работа која треба да анализираме. Вие се сеќавате на Бадентеровата комисија 91-ва година. Така. Таа Бадентерова комисија правеше извештај за дисолуцијата на поранешна СФР Југославија. Во таа Бадентерова комисија членува пет претседатели на уставни судови на најмоќните држави во Европа. Претседател беше господинот Бадентер, долгогодишен претседател на Уставниот суд на Република Франција, значи најмоќниот правник во Република Франција, и таа Бадентерова комисија носи две одлуки, дека само Република Словенија и Република Македонија ги исполнуваат сите услови да бидат прогласени како независни држави. Знаете што е клучната работа која ја исполнува Република Македонија? Својата одлука за независност ја носи на референдум. За разлика од Република Хрватска, која својата одлука за независност ја носи со гласање во парламентот, Република Македонија својата одлука за независност ја носи со гласање на референдум. На тој референдум гласа 1.130.000, отприлика, 132, 133.000. Значи, гласа некаде околу 500.000 или 400.000 повеќе него што гласа на овој референдум. Таа одлука и ден денес е во сила, за да вие таа одлука ја архивирате, со која Македонија прогласи својата независност. Да ја поништите. Да ја поништите. Треба да имате нов референдум, кој во најмала рака ќе има исти резултат кој што имаше 91-ва година. Таа Бадентерова комисија нас ни покажа дека тој референдум е камен темелник на македонската независност. И сѐ додека тој референдум е на сила, а после неделата не само што е на сила, туку е светна, знаете, кога светнувате нешто златно дома што чувате, го гланцете, го правите и уживате. Значи, тој референдум е најсветото нешто во македонската историја. Сѐ додека немаме нов референдум, тој референдум покажа дека Република Македонија има име Република Македонија. Тоа име не може да биде сменето ако некој не извади на улици, на гласачки места повеќе од 1,130 илјади гласови во Република Македонија. Јас ќе посочам еден историски пример сега. Во 1918 година во Црна Гора имало референдум дали да се оди во сојуз со Србија или да се оди во конфедерација со Србија. Дали земјата да се претопи во Србија или да биде независна во конфедерација со Србија. Тие што гласале со бели ливчиња ги викаат биелаши, а тие кои гласале со зелени ги викаат зеленаши. Зеленашите биле за независност. Но од тогаш па наваму во Црна Гора се има создадено, благодарение на тој референдум, една поделеност, па од еден народ да се создадат две етнички групи. Па така денес, ако отидеме таму, можеме да видиме луѓе кои ќе ви се декларираат како Срби и луѓе кои ќе ви се декларираат како Црногорци. Во Република Македонија на овој референдум власта сакаше да создаде една реторика на поделба, каде што не делеа на Македонци и на европејци. Дали можеме ние по црногорскиот пример да очекуваме трајни поделби во нашето општество, кои ќе се рефлектираат можеби за 100 години, како што се рефлектираат во последните 25 години во Црна Гора? Не само оваа власт, во изминатите неколку века се обидуваат да го поделат македонскиот народ. На многу подраматични поделби. Дали сме Бугари, дали сме Грци или сме Срби, и тоа не се успело да се направи. Еден крупен дел на македонскиот народ ја прави Република Македонија, го формира македонскиот литературен јазик, ја прави кодификацијата и ги прави сите елементи на современа држава. Значи, тие поделби во Република Македонија се драматично поминати. Значи, сите обиди кои се прават сега ќе бидат фрлени на буништето на историјата. Само треба да бидеме паметни и да бидеме трпеливи. Има ли обединувачки фактор? Да, апсолутно. Власта сега водеше, видите, ако не беше референдумот, Зоран Заев ќе беше и пред референдумот политички мртов со серијата на афери кои беа извадени, дали Фондот за иновации, дали аферите кои се вадеа преку вашиот портал, дали аферите кои се вадеа преку телевизија Алфа, дали аферите кои се вадеа преку други опозициски или провладини медиуми, на пресконференции на партиите. Значи, рейтингот на власта беше во една драматична надолна линија. Само референдумот и мобилизацијата околу референдумот и поддршката и помошта на меѓународната заедница во овие изминати три или четири месеци го оставија во седлото или во трка Зоран Заев. Значи, да не беше референдумот, Зоран Заев веќе ќе имаше драматичен надолен тренд во својот рейтинг и во својата политичка кариера. И тие изиграа на карта дека ова е последна шанса на Република Македонија, дека нема да имаме друга шанса во својата историја, дека ако не ја искористиме оваа шанса, ние ќе пропаднеме како држава. И на таква реторика, и на таква стратегија, Република Македонија во неделата не излезе да гласа. Им кажа не, огромно не, на целата таа стратегија и на целата таа политика. Што тоа значи? Вие може и да силувате волја на граѓаните. Јас постојано велам, ако е ова хунта, а претходно бил режим, нели? А режимот е веќе лански снег, бидејќи ние говориме за тоа што е актуелно, за режимот сме го анализирале тогаш кога бил режим, ако ова хунта, не постои во светската историја хунта која не силувала волја на своји граѓани. Значи, за да биде хунта во вистинска смисла на зборот, Зоран Заев мора барем еднаш еклатантно да ја силува волјата на македонските граѓани. Тоа да го направи или во парламентот за две третини, да го направи или на драматично фалсификувани предвремени парламентарни избори. Дали после овој неуспех на референдумот можеме да очекуваме дека ќе се случи драстично поместување во македонската политичка сцена, кога сѐ ова ќе заврши? Дали ВМРО-ДПМНЕ ќе остане ВМРО-ДПМНЕ и дали СДСМ ќе остане СДСМ, или ќе дојдат некои нови партии, нови ликови кои веќе се во зародиш, кои можеме да ги видиме, или сепак најголемиот политички капацитет во број на гласови ќе остане кај СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ? Ово се стожерни партии во Република Македонија. Значи, партии кои постојат и функционираат, па дури пред нивното формирање. Знаете, формирањето на ВМРО 1893 година сепак претходела одредена потреба тоа да биде направено. И формирањето на СДСМ како наследничка на Комунистичка партија на Македонија, која е формирана март 43 година во Тетово, значи символички избран градот Тетово, за да не се дозволи таа поделба на Македонија на два дела, врз база на тој договор Тодор Александров — Хасан Приштина, што е направена. Значи, и пред формирањето 43-та година на Комунистичка партија на Македонија, односно денешно СДСМ, постоела потреба за формирање на таква партија. Значи, може да се формира други партии, но да се стожерни партии во Република Македонија. Тие стожерни партии знаат во одредени критични историски моменти да делуваат, како се вели, хируршки прецизно, да ги отстрануваат тие тела или елементи во тие партии кои можат да им наштетат на нивниот континуитет. Значи, тие партии се нешто што постои во Република Македонија повеќе од Па како имунолошкиот систем на СДСМ го прифати Зоран Заев тогаш? Има слаби моменти кај што паѓа имунитетот на секој организам. Нели гледате? И кај мене си има појавено мало херпесче. Значи, во еден момент, колку и да сум силен, колку да ми е имунолошкиот систем силен, се случуваат одредени работи кои го нарушуваат имунолошкиот систем. Постои витаминска терапија за СДСМ? И видите, што е 3 или 4 години, или 5 години, или 6 години во векот на траење на одредени стожерни Од 45-та, организации, кога постои, нели? Генерално. Видите, ви имавте интервју со Људмил Спасов. Да. Кај што тој го брани овој договор во Преспа. Да. Кај што тој всушност го брани негирањето на Блаже Коневски. Неговиот учител. Тој човек, Људмил Спасов, ја држи катедрата на Блаже Коневски. Де бил асистент негов. Ментор му бил Блаже Коневски. Значи, тие луѓе се подготвени да направат све, да дојдат и да останат на власт. Меѓутоа, и во таква структура ви имате здрави елементи. На крајот, секогаш здравите елементи ги поразуваат болните елементи или елементите кои имаат пад на имунолошкиот систем. Значи, сметате дека има потенцијал во СДСМ во наредните години да се случат и тамо одредени реформи? Двете партии ќе останат. Ќе има други партии и добро да се појават други партии, тоа се двете стожерни партии, што ќе зависи иднината на Република Македонија. СДСМ не ја заврши реформата. Бидејќи доаѓањето на Зоран Заев на чело на СДСМ не беше природен тек. Значи, не беше природен тек на растење или на делување на СДСМ, туку беше, сега гледаме, едно наметнато решение кое требаше да спроведе одредена операција, која требаше да се нарече Преспански договор. Тој Преспански договор е завршен. Сега влагаме во фаза Преспански договор 2 и тоа, премногу СДСМ и ВМРО ги потенцирате. Ја мислам дека треба македонскиот народ да му дадеме признание и да му речеме: да, ти македонски народе, кај што ја и вие сме претставници или дел на тој народ, си голем народ и во клучни историски моменти знаеш да носиш вистински одлуки. Ниеден народ на Балканот не може да се пофали со таква одлучност кој македонскиот народ во клучни историски моменти. И видите, сум горд со македонскиот народ и во ваква некој расположение ме начекувате, кај што ми е вистина небитно да зборам за СДСМ и за ВМРО, бидејќи мислам дека ова е многу, многу, многу повеќе. Поголемо и од нив. Да, дури јас ќе си дозволам да кажам дека ова што се случи на 30 септември за мене има многу поголемо значење од тоа што се случи на 8 септември 91-ва година. Дали можеби албанскиот народ во Република Македонија на овој референдум покажа дека и тие не се нешто многу заинтересирани за промена на името? Затоа што доколку ја гледавме... Не, се заинтересирани, но толку се. Значи не се во Македонија? Па да, тие се иселени од Македонија, ние треба да направиме разлика помеѓу книга на државјанства и пописни резултати. Значи, вие може да сте родени во Македонија, вие може да имате и државјанство во Република Македонија, вие може врз база на тоа државјанство да гласате на избори, но ако на попис не сте присутни една година во Република Македонија, нема да бидете попишани. Огромен дел од албанскиот народ или албанското население се иселени од Република Македонија, кој што е огромен дел од Република Македонија, македонското население се иселени. И ако овие трендови продолжат во наредните 50 години, доминантно население во Република Македонија нема да бидат ни Албанците, ни Македонците, ќе бидат Ромите. Амди Бајрам тогаш ќе биде претседател. Значи, само треба да издржи, да биде хајлендер, да може да живее уште едно 50 години, 120 години да живее и може да биде претседател на Република Македонија. Значи, да сумираме, според вас, на крајот, статистиките говорат дека или Албанците се под 20% во Република Македонија и рамковниот договор паѓа, или се за бојкот. Трето нема. Една од тие две варијанти. Веројатно втора, првата. Меѓутоа, видите, во неделата вечер сите собрани вредеа помалку од македонскиот народ кој се сакаше својата Република Македонија. Господин Ефтов, ви благодарам за ова кратко интервју. Ви посакуваме многу успех и на вашата емисија и на телевизија Алфа која ја водите во изминатиот период. Фала многу. Ми е задоволство за лидер што давам интервју. Обично давам или во мојата емисија мои анализи или давам на емисии кои се емитуваат на фреквенцијата на телевизија Алфа, значи го прекршувам правилото како знак на поддршка на тоа што го правите во порталот Лидер. Ви благодариме, имаме инспирација од постарите колеги како вас. Фала многу.